Видовтево паранормални случки Part 3. Денеска се наоѓам во некоја темна шума, бидејќи побарав лайкови на предходниот дел за трет дел. И вие донесовте многу лайкови, затоа денеска сме на некои страшни места. Без одговлекување, да започнеме со паранормални случки 3. Патем, овој пат нема само вие да слушате страшна музика додека читам, туку јас, но бидејќи се е толку хорор овој пат, дури и слушалките се страшни, бидејќи се невидливи. Ама многу страшна музика. Беше вечер, да речеме на кај 8 часот, кога легнав да одморам. Обично не сонувам некои премногу страшни сонови, но таа вечер сонував како непозната жена ми се дере премногу гласно до степен да се разбудам. Искрено не помтам што ми збореше, беше навистина нејасно, но кога се разбудив јас бев свесна дека сум станата, погледнав на страна и таа се уште се дереше во темницата во собата, немаше никој. Бев потполно сама. Отидов кај мајка ми да ја прашам да не била она, но таа ми кажа дека гледала во телефонот и ништо не слушнала. Омајгад, оваа музика баш сеја се по окей. Тоа беше доста страшно и ќе му дадем една оценка 9, бидејќи навистина ми извади од памет. Неколку месеци од кога почна пандемијава, сонувам дека сум во голем дворец со 20 мина луѓе, каде што една стара жена не прогонува и не фрла од кровот на дворецот. Вака звучи смешно, но навистина не. Таа успева постојано да фати некого и да го фрли од дворецот, другите успеваат да побегнат. Ле, ова Resident Evil ми звучи. Јас никогаш не паметам сонови, но баш овој го паметам, секогаш во најмали детали. Ги паметам просториите, делата на зидовите и околината на објектот. Секој нареден сон се намалува брод на луѓето кои се со мене во дворецот. Последниот пат имаше околу 6-7 лица. Постојано кога го сонувам сонов, некој познаник од мојот град ум... Омај... 10. Ова се случи пред една година. Да напоменам, јас живеам во село со многу малку жители. Беше 6 септември. Јас и уште 6 другари седевме покрај една куќа која беше напуштена. Во неа живеела некоја жена која починала на 6 септември, ама не ни се сетивме на тоа бидејќи разговаравме. Беше околу 22 часот кога најднаш почнаа да се отвараат врати, најднаш во куќата светна сијалица, ние се сплашивме бидејќи во куќата немаше ништо што не може да свети, ништо што може да свети, оти куќата немаше допир со никакви жици за електрична енергија. Ние сакавме да истражиме, но ни беше страв, па само отидовме до пред вратата, видовме како некоја жена лепди целата облечена во бело и се Океј, брат, добра имагинација, али малце ова како од филм излезено. А, двојка. Ја видов другарка ми во тоалет како си ја слика мачката. Као... Као незиното милениче мачката или као... Тоа не би било паранормална случка за мен. Се шалам. Не се сеќам точно пред колку години беше, но една вечер излегов околу 10 часот надвор на кратко и на враќање се фаќам за квака за да влезам дома, случајно го свртувам погледот над куќа, позади има друга куќа со мала тераса и гледам човек во профил со долга бела и спрекршена коса, дури и рогови видов. Човекот беше облечен како дјаломар, што е дјаломар со стап во рака, беше полна месечина надвор. Ден, се добро се гледаше, се слушаа чудни звуци, не можам да ги дефинирам од што и човекот скокаше како да играше во еден момент. Кога го сврти погледот и јас од страв да не ме види, брзо влегов дома, раката не можев да се откачам од клаката, од страв ми беше в кочанета, цела вечер се препотив од страв. Тоа не звучи добро. Седмица. Не бев спиела 2 дена и затоа се деси ова парализа во сон. Не. Така јас испиев како нормално на тарасата затоа што е жешко. Тарасата е заградена и одеднаш почнав да слушам како некои страшни звуци, како некој писка. Мислам, тоа е нормално. Кај нас има различни деца што седат надвор до касно, ама не можев исто така и да се мрдам. Прво што видов ти е крв на мене и на се околу од мене и тука сватив дека е парализа у сон. Не ми беше прв пат. Не бев толку уплашен, ама кога се покаже една женска со главата што е пресечена до пола испод креветот и тогаш се престави... What? Таа почне испод креветот да доаѓа на кај мене и се качи на мене и така беше над мене и пискаше. Тука веќе се разбудив и јас што имам 14 години спиев со мајка ми и татко ми како мало дете, додека го пишам ова сежам. Бога ми јадо дека го читам, како на пола главата ме брат. Осмица. Еднаш те видов тебе во сон гол и почнав да се смеам оти ти беше мал. Па не знам, мене од искуство други друг ше ми кажува, али... Секој со своите с... Ке прекинам.
Мада тоа што го кажав е тоа, ама пак ќе прекинам. Фала многу што ни овозможи оваа страна за сите насо паранормални случаи. Нема проблем, направи страна за да ги пишувате колку сакате долги, а не од Инстаграм, така да таму читам. Ако сте гледале втора епизода, знаете од почеток тешко ми е да го напишам ова или ќе го видиш или па нема да веруваш, ама навистина е реално. Ајде да чуеме. Една вечер се спремив за легнување и легнав во креветот, не бев долго време спиена, 18 сати бев уморна. Океј. Во мојата соба имам прозореца, кога легнав видов бела сенка на небото со уши, огромна уста се заварте еднаш и а потоа замежав и се сврдев на кај зидот, а затоа што бев на работа до касно, беше околу 1 час. Епа да не биде предолго, ова е мојата парано. Фала го си го прочитал. Нема проблем. Анонимно е бидејќи не знам кој пишал ова, али. А осмица и ова. Вака, беше пред 2 години. Јас и моите бевме на излет на планина. Јас не се чувствував многу добро, па затоа си дојдовме порано. А и откако си дојдовме дома, јас одма отидов да си стуширам, додека се тушувам, најнаш нема струја, водата беше камен, многу ладна водата. Јас си помислив дека е нешто од бојлерот, дека си има изладено. Откако си стуширав, се отидов у соба да учам за тест. Убаво се сеќавам дека лежев на кревет, јучев и одеднаш се изгаси светот од собата. Си помислив дека осигурувачот паднат, ама не беше. Јас му раскажав се на моите дома и ми раскажав, но тие не поверуваа. Другиот ден моите отидоа на работа, втора смена, јас со сестра ми бевме сами дома, почна да врне и грми, и кога си легнав да спијам, го сонував дедо ми како гори во пожар, и другиот ден во моето село фати го... Брато, прими сочувство, или сестро, ако ова стварно се случило, али ова е стварно, стварно страшно. Али најсериозно прими сочувство. Но ми е жал што го читам ова и поише ме трогна дешавката, така да нема да кажам оцена за страшност и лошо и страшно. Прими сочувство. Се погледнав во огледало и поубаво да не се десеше тоа. Боже, те сакам ја тебе кој да го пишал ова. Зашто бе така? Бев мал, па не се сеќам баш најдобро на оваа случка. Бевме во Берово, јас, мама, тато и брат ми на викенд кај баба и дедо. Јас излегов од нашата викендица и тржев по ливадата до нашата викендица. Одеднаш се најдов на сосема друго место, но не сум ни приметил. Беше на кај 5-6 саат, со што брзо ќе се стемнеше. Знам дека бев многу уплашен, па влегов во една колиба. За тоа време моите ме барале на секаде. Помина скоро 1 час и мене се уште не ме најдоа. Беше малку стемнето, со што беше уште пострашно. Одеднаш слушнав звуци надвор од колибата. Тоа беа шушкање на гранки и одење. Мислев дека се моите ме нашле и дошле по мене, па така собрав храброст и погледнав низ прозорецот. Во тој момент целиот се наежив. Место моите видов една баба која беше облечена во црно. Јас плачев и веднаш се скрив под масичката која беше во колибата. По 5 минути ја видов бабата како гледа внатре од прозорецот, која ржеше. Како ржеше бе брат? Таа гледка беше многу страшна. Потоа дојда моите родители и го извикаа моето име на цел глас. Во тој момент бабата испушти некој многу чуден крик и си замина. Кога слушнав како повеќе нозе одат околу колибата и како го извикуваат моето име, веднаш кажав дека сум таму. Им раскажав што се случило, но тие не ми кажаа ништо, само молчаа. Со трепет ми рекоа дека ми се привидувало, но јас знам дека сето тоа беше вистина. И ден денес кога ќе поминам покрај таа колиба, сежам, имам некои чудни чувства. Деветка. Океј. Ја сум преплашен и морам да си се напијам кока-кола за да се смирам. Океј, сега е подобро. Е вака, еден ден кога си доаѓав од училиште, видов како едни луѓе киднапираа дете. Сериозно? Јас се со страф се устрав, шо е, и тие замина, им кажав на другите, ама ми велеа дека измислувам. Супатив на кај дома и влегов во мојата соба. Моите беа на работа, јас бев сам дома. И се слушаа гласови, помош, помош. Јас се напишав домашната и легнав и детето се појавуваше на прозорецот и некој тропаше на вратата. Таа вечер бев преплашен. Следното утро им кажав на моите, но не ми веруваа. Неколку дена така, па пријавивме во полиција и детето се најде претепано до смрт. Брат. Лажеш, брат. Ако ова е десетка, ова е престрашно, what the fuck? Јас бев на роден ден кај братучетка и на мојата другарка. Низиниот роден ден беше дома, имаше балони и еден клоун, бла бла бла. По мене роден ден, од сите отидовме дома, а јас останав да преспијам кај нив. Си легнавме на кај 11 саатот, сите заспаа, јас не можев. Го зедов телефонот и гледав TikTok видеа, ми се појави едно видео каде што пишуваше: дај ми 3 нотификации или овој клоун ќе те разбуди во 3 часот. Јас се исплашив бидејќи на роден денот имаше клоун и јас кога му давав 3 нотификации, нели тогаш ми се исклучи телефонот, ја не успеав. What? Потоа заспав некако во точно 3 часот, ја се разбудив и го погледнав телефонот и беше точно 3. Тогаш ја пребледев и црвената коса на клоунот беше во шкаф. Оу, фак, брат! Јо, 10! 10! Оу мај гад! Крајот беше добар. Океј. Кога си одев дома во 2 саатот и кога погледнав до моите скали, видов човек кој што седеше до него имаше шприцови. Му дзвонав на татко ми, дзвонев му полиција и човекот испаднал дека бил дрогираш 5 години. Па, со ова, брат, да. Може да не снимаш паранормални случаи, ја мислам дека... Денеска...
Денеска мислам дека е доста, доволно страшни паранормални случаи имавме. Така што долго ви се допадне и овој дел од паранормални случаи, парт 3. Не заборавајте оставите лайк, долго не дислайк. Ја нам друга што боја да кажам, не знам дали да кажам пак 7500 лайкови нагоре за парт 4. Ете, ако има, може би само нема ги правиме волку често. Гледате малце речувам, али ако има, има и парт 4. Јам уште многу што пишавте тој ден на Инстаграм сторито, така да сакам да ги читам. Фала ви премногу. И се надам дека ви се допадне и ова видео. Се гледаме ние со ново видео сабота. А до тогаш останете ми поздравени и нека не ви се дешаваат вакви ствари. Чао, чао.